Вечерва во 21 часот. Го земала детето од кај тетка Мирал. Го шеташе по улици. Не го негувале добро. Ја прашав каде ја поминале ноќта, не ми одговори. И? И јас го земав селим и дојдов овде. А кој ќе го чува? Јас. Како мислиш ти да го чуваш? Наутро одиш на работа, навечер се враќаш доцна. Неколку месеци. Трпи, трпи, магаре, ма до кога ќе трпиме вака? Доста веќе претеравте. Што се случи сега, Севил? Севил, што се случи? До пред малку устата ти работеше како часовник. Ајде сега кажи ми го планот, чичко ти. Ајде! Не можев да издржам. Без да помислам на околностите го донесов. Во право е, Стрина. Што ќе правам сега јас? Ако пак се влюби... И тоа се случило изгледа. Му се допаѓа една девојка. Што? Многу е убава. Како ангел. Која е таа? Од каде е? Кажа нешто? Само ми кажа дека... Таа е келнерка. Што? Издржи срце. Исклучително топла и емотивна серија. Со премиера во 21 часот. Бидете на Канал 5.